Почитувани, ова зад мене е Ѓорче без отпад на Александар Стојковски. Единственото нешто што го изгради за една година е овој капитален проект, новата депонија во Даме Груев кај Кокта. Дефинитивно, Стојковски не запечати на врвот на највалкани општини во Скопје. Наместо зелени површини, чиста животна околина и проект Ѓорче Петров, белите дробови на Скопје, за жал, сега сме во контаминирана, загадена зона. Обштинските комунални возила секојдневно трупаат шут на оваа локација, но според официјалните документи и извештајот од секторот за урбанизам, отпад се одлага и во поранешната депонија Вардариште. За оваа власт, сосема легитимно е да се носи ѓубре и во друга општина надвор од сите законски регулативи и норми. Стојковски, освен што ја загадува нашата општина, го загадува и целиот град. Да не заборавиме и да се свртиме наоколу на што лишат нашите паркови, детски игралишта и каква е секојдневната слика околу контејнерите. Со еден збор хаос. Ѓорче е едно големо ѓубриште. Господине Стојковски, треба да се засрамите. Не седите на таа фотелја за да ги кроите плановите како да ги поделите народните пари. Туку имате одговорност и истите најдобро треба да им ги вратите на вашите сограѓани. Вие сте убедливо најнеспособниот градоначалник што Ѓорче го имало некогаш, а таква титула успеавте да добиете за само една година.